Граѓани македонски, не чекајте, не бидете пасивни. Се додека сите заедно, без разлика на верската, етничка и политичка припадност, не излеземе на овие протести, без разлика дали се наречени шарена револуција или само протести, Груевски ќе биде на власт. Груевски сам нема да замине, бидејќи во ниту еден филм лошите не си годат сами. Потребно е да дојдат добрите и да ги избркаат.